Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Нов видеопроект со македонски песни „Ора“ сними Далибор Даки Ѓошиќ во соработка со група Корона од Штип. Проектот се снимаше во студиото на Им продукција. Животот бргу мине, враќај ме судбо дома, бар во мислите. Далибор Ѓошиќ Даки сними нов видеопроект во студиото на Им продукција. Проектот е во соработка со група Корона од Штип, кои важат за негови блиски музички соработници. Пред малку ние завршивме со уште еден проект, тоа е втор проект заедно соработка со моите драги колеги група Корона од Штип. Представивме навистина прекрасни македонски песни и „Ора“ од колегите, што навистина ќе се допадне на публиката, како кај нас, така и ширум планетава Земја. Да, со оглед на песните, на самата ритмика која пласиравме денеска, би можеле да го наречеме предновогодишно шоу. Ние за Нова година пак ќе ви дојдеме на главната журка. Секако. Секако и поканети сме, така да останува сето ова да се изработи како од ваша страна, така и од наша аудио делот и кога ќе се склопи, мислам дека публиката навистина ќе биде задоволна. Покрај песните кои што ги изведе Далибор, дел од проектот се и трите „Ора“ од група Корона. Едното беше на гајда, гајдарско оро, право, рамно. Второто оро беше Ерден оро од еден наш истакнат кларинетист Стојан Трајковски, кој што остави многу на младите кларинетисти. И трето беше тешко паланечко оро на нашиот колега Сашко Митковски, исто така од Паланка, од Крива Паланка, затоа и паланечко. А да искористам и оваа прилика да ги поздравам вашите гледачи, кои верувам дека се многубројни, почнувајќи од овде во земјава, така и пошироко во светот. Поздрав до вас и за вашиот топол прием кој го имавме кога дојдовме и сега во овој момент и веројатно кога ќе заминеме со убави позитивни спомени и искуства. Како што велат тие, ова е втор проект кој што го работат со Далибор, а во иднина се надеваат на уште поголема соработка со овој пејач, кој што важи за еден од најдобрите вокали во земјава.